Денес играме една многу тивка, нежна и смирувачка игра. Тајна порака на грб. За оваа игра не ви требаат никакви материјали, потребни сте само вие, вашите допири и малку внимание. Детето седи или легнува свртено со грб, а вие со прст нежно цртате на неговиот грб круг, срце, сонце, линија. Потоа детето треба да погоди што сте нацртале. На прв поглед изгледа како едноставна игра, но преку неа се развива многу повеќе отколку што мислиме. Кога детето се обидува да препознае што е нацртано, се развива сензорна перцепција, односно способност телото да препознава и обработува допир. Во исто време, детето вежба внимание и концентрација, затоа што треба мирно да слуша со своето тело и да размислува што чувствува. Се развива и телесна свесност. Детето подобро го чувствува своето тело и различните движења по него. А кога погодува, размислува и одговара, природно се поттикнува и комуникација. Но можеби најубавиот дел од оваа игра е чувството на смиреност и блискост што го создава. Нежните и бавни допири често делуваат многу регулирачки и смирувачки за децата. Затоа, додека играте, зборувајте тивко, смирено и дајте му време на детето да размисли. А за поголемите деца можете да цртате и букви или бројки, па преку игра да учат и нови работи.